2014-та беше изборна година. Владеачката партија прокнижи победа на председателските и воените парламентарни избори. По нив опозицијскиот СДСМ се одлучи на бојкот и непризнавање на резултатите. Всушност, опозицијата тврди дека изборите биле наместени, а најавената бомба од укази се уште го чека денот Д. Дали ќе се разреши, зависи од повеќе фактори. Тоа што охрабрува е подготвеността кај владеачкото мнозинство да подаде рака, да проложи тој политички диалог, да се разговара за важни теми кои што опозицијата смета дека за нив се значајни, но од друга страна гледам дека двојецот Заев и Шетиринска не се баш премногу загрижени околу последиците кои ги причинуваат за целата наша држава со ова однесување. 2015 очекувам да биде многу поуспешна од оваа година што измина. Очекувам поголемо разбирање да има помеѓу представниците на власта и опозицијата пред се. Очекувам дека во целост ќе се земат во предвид сите забелешки кои што ни ги упатија нашите добронамерни пријатели од Европа и Европската комисија. Дуи на собраниската седница не обезбедија мнозинство за точката од земање на опозицијските мандати. Сепак за партијата предизвико за 2014-та се председателските избори и нивната идеја за консензуален кандидат. За нас сепак тоа е постигнување. Во смисла дека една многу крупна тема е отворена во едно демократски младо или се уште недоволно зрело општество, кое што се соочува со секакви предизвици, најчесто, за жал, се уште од етнички карактер. И ние ја сметаме таа тема како наш политички придонес во она што е за нас политичка визија и концепт за градење на функционален соживот и функционална демократија. За аналитичарите, ворените парламентарни избори во пакет со председателските всушност го спасија цензусот и опасноста од уставна институционална криза, доколку тие не успеа. Во исто време и бојкотот на собранието беше еден од предизвиците на годината што измина. Не е проблем да се отвори оваа дебата, меѓутоа начинот на кој што би се отворила со една акутна криза, уставна, институционална, ке беше сериозен политички проблем за Република Македонија и сериозен удар за Република Македонија. Меѓутоа тоа се избегна на еден начин што беа комбинирани председателските и парламентарните избори, се одржаа во изден, па на тој начин се избегна оваа криза. Во однос на сите други нешта, годината е стандардна за Република Македонија, продолжува политиката на вето од Република Грција, таа се прелева и во сферата на ЕУ и на НАТО интеграциите. И ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ добија највисок резултат во својата историја. Председателот Иванов беше прв македонски председател кој што е реизбор на директни избори, така што сето тоа дава една голема голем легитимитет на владеачката партија. Тоа се разбира не значи дека треба да заспијат на ловорики, односно општеството се движи напред, проблемите од вчера и да се решат денес кај има нови проблеми, така што тоа значи дека тие мора да бидат постојано во грчки, мора да бидат постојано на линија за решавање на проблеми на граѓаните, меѓутоа тие има далеку по комотна позиција отколку што е она на Социјалдемократскиот сојуз, таму не само што има криза на делувањето, таму има и криза на постоењето. Неуспехот во диалогот власт-опозиција беше нотиран и во последниот европски извештај. За сега е се уште по знак прашалник дали ќе се промени нешто по очекуваната посета во земјава на новиот еврокомесар Јоханес Хан, кој веќе порача опозицијските пратеници да се вратат во собранието.